Општина Карпош се придружи во реализацијата на проектот за почиста и позелена околина. Административците зедоа учество во оваа акција која се спроведува на есен и на пролет. Општина Карпош ја поздравува оваа акција „Македонија без отпад“. Ние веќе секоја година општинската администрација прави темелно чистење на општината на пролет и на есен. Ова е, значи, есенско чистење во кое што е вклучена и целата општинска администрација, на чело со мене, со претседавачот, со секретарот на општината, со цел да ја очистиме општината, но во исто време да им покажеме и на сите граѓани дека секој од нас треба да се грижиме за хигиената во општината. Во изминатиот временски период вложивме многу труд и многу средства за одржување на хигиената во општината. Резултатите се евидентни и ова место на кое што денеска се наоѓаме, тоа е единствена дива депонија на територија на општина Карпош. А морам да кажам дека на почетокот, кога започнавме со вакви активности и првото чистење на општина Карпош, исфрливме 540 камиони со шут, смет и друг отпад, што значи дека трудот што го вложивме и ние, и граѓаните, и службите кои што ги имаме, дава одличен резултат. И уште една работа што сакам да кажам, општина Карпош е општина која што има изречено најмногу мандатни казни на физички и на правни лица од страна на комуналните инспектори, на несовесни граѓани и фирми кои што ја загрозуваат животната околина и кои што не водат сметка каде го фрлат сметот или пак друг отпад на територија на нашата општина. Целта на проектот е преку вакви акции да се отстрани отпадот кој се наоѓа на несоодветни места, како и да се подигне свеста кај граѓаните.